Јасен е изборот кој го има Арбен Таравари, да остане во коалицијата која носи и испорачува за граѓаните или да оди во прегратките на ДУИ, партијата која криминализираше државата. Премиерот Христијан Мицкоски пред средбата со коалицискиот партнер е дециден дека тој мора конечно да пресече со кого ќе соработува во иднина и дека на маса мора да се стават сите актуелни случувања. По мене има две опции за избор. Едната опција е оваа која што ја нуди оваа влада на реформи, на промени, на испорака за граѓаните. И втората опција е онаа опција која што години наназад, би рекол повеќе од две децении, ја криминализираше државата, ги уништуваше институциите и практично ја клекна државата и граѓаните. И тоа е изборот. Нема трета опција. И Таравари потврди за средбата со премиерот. Вели дека остануваат на одлуката да настапат со свои кандидати за градоначалници и советници на претстојните локални избори, но не прецизира дали и како ќе останат и во владата. Денеска имаме состанок со премиерот Мицковски, ништо посебно, ние тоа што сме го поминале од Централно претседателство е дека Алијанса за Албанците ќе има сопствени советнички листи и најверојатно сопствени кандидати за градоначалници во општините каде што излегуваме, така да ќе го слушнеме и премиерот и по тоа и ќе процениме и ќе оцениме како продолжуваме понатаму. Мицкоски уверува дека владиното мнозинство со или без Таравари е сигурно. Никого не сум молел, ниту ќе молам, вели премиерот. Владата е стабилна. Како човек имам позитивно мислење за господинот Таравари, но во политиката образот е нешто што го имаш или го немаш. Тука нема флуидни варијанти. Или имаш, или немаш. Или држиш до зборот, или не држиш до зборот. Затоа задкулисни игри се провидни игри, лесно се идентификуваат и препознаваат и најчесто ваквите задкулисни игри им се удираат од глава на оние кои што ги прават тие задкулисни игри. За Мицкоски е неприфатливо Таравари да остане во власта, а да соработува со Ахмети на локалните избори. Препукувањата и отцепувањето на коалицијата Вреди почнаа пред околу еден месец. Изет Меджити го обвини коалицискиот партнер Таравари дека имал тајни средби со Ахмети и со олигарси. За нападите од коалициските партнери Меджити и Касами, Таравари рече дека од неговата партија досега не кажале ништо лошо за другите во коалицијата и дека ќе продолжат да бидат конструктивни. Инаку, несогласувањата во Вреди кулминираа откако Таравари не се согласи со Меджити, Касами и Ибрахими на локалните избори коалицијата да настапи со заеднички листи за советници и кандидати за градоначалници.